Фудбалерите на Кит го по завршувањето на својата дебитантска сезона во втората лига на Македонија, веќе го користат летниот одмор се до стартот на подготовките за новата сезона. Шефот на стручниот штаб, Добринко Илиевски Пижон, ги ослободи фудбалерите од актуелниот состав до 1 јули, кога ќе мора да се јават на првиот собир. А дотукаш дефинитивно станува да биде позната и комплетната програма околу текот на подготовките за сезоната 2019-2020, како изгледот на составот за следните предизвици.